Здраво, јас сум Марија Јовеска, ученичка во Климент Охридски Прилеп. Денес, во чест на македонскиот јазик, ќе ви се претставам со прекрасната детска песна, Магарешка песна, од поетот Владимир Лукаш. Поетот е наш современик, пишува скокотливи детски песни и со тоа помага до богатење на македонскиот јазик. Му благодариме за тоа. Магарешка песна. Во големите магарешки уши живеат печени круши. Две гитари и мандолина, фудбалери, трамболина, облаци и грмотевици, жирафи и оперски певици, боички и цртачки блокови, скокалница за ски скокови, две џуџести планети, осум вештерки клети, снешко и песочна кула и математичар кој множи со нула. Тоа е се? Секако дека не. Има и седум светски чуда. Рудари што копаат руда, птици облечени за бал, прасиња што се играат в кал, брат му на Дедо Мраз и вкусна пита со прас. Тоа е се? Секако дека не. Но, за да откриете, легнете да си поспиете. Зашто во детскиот сон се кријат тајни тон.